Македонија е во долгогодишна политичка криза која се интензивираше со последните објавувања на политичките бомби. Се случи и безбедносната криза во Куманово. А државата и медиумите, според извештаите на релевантни меѓународни и национални организации, се во заробеништво. Па тука се отвараат неколку прашања, односно дали Македонија се соочува со внатрешна безбедносна криза, кој е вашиот план како нов министер за внатрешни работи за соочување со овие предизвици и дали сметате дека ќе успеете да ја вратите довербата која е изгубена кај граѓаните во Министерството за внатрешни работи? Фактите кои што вие ги укажавте се факти кои што се потврда за се она што ни се случуваше во измината 9,5 години со оваа влада на ВМРО-ДПМНЕ, и токму заради тоа сите овие области, и безбедноста, и политичката криза, и економската криза, и слободата на говорот се дел од проблемите кои што ги нотираат сите извештаи на релевантните меѓународни фактори, на Европската комисија, они кои што не наблюдуваат. И решението на политичката криза или разврска мирна, ако сакаме да има на политичка криза, тогаш ќе мораме до крај да го испочитуваме договорот од Пржино, врз основа на кој што договори ние влеговме во оваа влада како контролори на целиот овој процес што предстои пред нас, а првенствена цел ќе биде враќањето на довербата во институциите на системот. Јас како министер за внатрешни работи имам 4 главни цели. Може би на број се малку, меѓутоа по суштина мислам дека се сериозни и за кои што ќе треба сериозен ангажман и многу голема помош. Едната е да се справиме со сите безбедносни ризици и предизвици кои што се во Република Македонија и во регионот и кои што доаѓаат од разноразни терористички групи, исламистички и така натаму, се со цел да ја сочуваме стабилноста на Република Македонија. Вториот многу важен сегмент е справувањето со бегалската криза, која што не е прашање само на Република Македонија или проблем кој што е создаден само од Република Македонија, ниту пак решението може да биде во Република Македонија. Тоа е еден процес кој што треба да го решава Европската Унија, ќе треба да го решаваме заеднички со координација помеѓу државите од регионот, нормално да функционира ова Западно-Балканската рута, при тоа почитувајќи ги сите меѓународни конвенции кои што се однесуваат на бегалците. И во тој контекст јас направив сериозни контакти со сите министри од регионот, вклучувајќи го и министерот за внатрешни работи на Република Грција, барања и на помош од Европската Унија, од Соединените Американски Држави, во постојани комуникации во делот на работата на Министерството за внатрешни работи, бидејќи процесот на управувањето со оваа криза го води управувачкиот комитет кој што го предводи Никола Тодоров, министер за здравство. Третиот приоритет е добрата соработка и профункционирањето на специјалното јавно обвинителство, бидејќи тоа е многу значајно за Република Македонија, а исто така е многу значајно за Министерството за внатрешни работи. Имајќи во предвид аферата со прислушувањето или така наречените политички бомби кои што ги спомнувате, се тие кои што гурнаа угледот на Министерството за внатрешни работи. И ние сме премногу заинтересирани, јас како министер во овој момент, да направиме се преку специјалното обвинителство, да направиме разврска на оваа афера, да се најдат виновниците за оваа афера и на тој начин да се врати довербата кај граѓаните во овој систем. И при тоа да се создадат правни рамки во најбрзо можно време, кои што ќе гарантираат немање на никаква можност за злоупотреба на системот од било кого. Значи, ова што ни се случи да не се повторува никогаш повеќе. И четвртиот главен приоритет е да направиме се да имаме фер и демократски изборен процес и демократски избори. Да им овозможиме на граѓаните на Република Македонија да донесат вистинска одлука на следните избори. Без притисоци и без закани и уцени. Тоа ќе значи дека Министерството за внатрешни работи ќе мора да биде Министерство за внатрешни работи на Република Македонија. Вработените ќе мора да одработат професионално и во тој поглед, секој професионалец кој што работи според закон, ќе има мојата подршка и помош во Министерството. Секој еден кој што се осмелил да работи спротивно од закон или по некаков партиски диктат, ќе има сериозна санкција. И тоа е пораката која што е упатив уште првиот ден по влегувањето во Министерството за внатрешни работи. Секако дека Министерството за внатрешни работи во соработка со ДИК ќе мора да работи на прочистување на избирачкиот список,
Се со цел да овој изборен процес биде таков кој што ќе овозможи вистинска одлука на граѓаните на Република Македонија и процес во кој што ќе имаат верба пред се граѓаните. Во изминатиот период МВР беше алатка за спроведување на партиската агенда на актуелната владеачка гарнитура, наспроти обврската да ја гарантира сигурноста и безбедноста на сите граѓанки и граѓани во државата. Во која состојба вие го затекнавте Министерството за внатрешни работи и со кои предизвици се соочувате? Односно, дали сметате дека Министерството ќе биде на висина на својата задача во изборниот процес што ни престои? Видете, состојбата во која што е затекнато Министерство за внатрешни работи со моето доаѓање е истата состојба за која што говореа поранешните министри за внатрешни работи. Вие имавте прилика да слушнете од проектот Вистината за Македонија, впрочем и целата македонска јавност, како е МВР ВМРО или МВРО ВМРО, како се користат едната сала за партиски штаб, а втората за прием на странски амбасади, како се злоупотребуваат и возила и човечките ресурси и така натаму. Јас навистина сакам многу професионално да се одработи во Министерството за внатрешни работи, да на оние професионалци кои што ги има во Министерството за внатрешни работи им се даде сериозна шанса да си ја работат работата и задачата. Министерството за внатрешни работи мора да биде министерство кое што ќе ги штити интересите на граѓаните, не на политичките партии, без разлика на која политичка партија. И токму во тој дел професионалноста ќе треба да биде пред се во ова министерство. Значи и моја задача ќе биде и моја цел да сите вработени постојано им укажувам на потребата дека единствено нешто на кого должат вработените во министерството тоа се граѓаните. Бидејќи преку даноците на граѓаните тие земаат плата, екзистираат со своите семејства и нема поголема должност пред никого отколку према граѓаните на Република Македонија. Јас навистина очекувам дека преку вистинска активност на сите професионалци во Министерството за внатрешни работи ќе можеме да создадеме институција во која што ќе имаме доверба и која што ќе биде почитувана и која што ќе одговори на предизвиците за да имаме фер и демократски изборен процес. Дали вие како министер верувате дека имате целосен увид во Министерството за внатрешни работи, односно дали во секторите контраразузнавање во униформираниот дел од полицијата сметате дека постои паралелна власт? Дали верувате дека можете да се справите со партизацијата на безбедносните структури? Видете, две работи се многу значени во Министерството за внатрешни работи. И тие сакам да ги потенцирам и тоа се две работи против кои што ќе се борам. Едната е деполитизацијата на да се направи целосна деполитизација на Министерството за внатрешни работи, за што ќе се залагам, и втора работа за која што исто така ќе се залагам да се направи декриминализација на оваа институција. Овие две работи не се процес кој што ќе заврши за ден, два или една недела или месец дена. Ова не е процес кој што може да заврши до крај 100%, ниту на подолг временски рок. Меѓутоа е и текако време и период во кој што овој процес може да започне. И токму заради тоа, воспоставувањето на контрола преку работењето на професионалните работници и преку најстроги санкции за секој оној кој што нема да ги почитува нормите, правилата, законските одредби и ќе постапува по некакви други норми, ќе треба да биде врвен приоритет во работењето. И тоа е моја цел и тоа така ќе настапувам во целиот овој период. Да го започнеме процесот на деполитизација и декриминализација на оваа институција, се со цел граѓаните да е зголемат довербата кај нив. А во контекст на ово прашање, дали МВР има увид во својвидните паралелни институции и безбедносни структури, односно, и дали државата ја, мислам, дали вие држите под контрола ситуацијата со приватните агенции кои што имаат право да бидат вооружени? Значи, во однос на приватните агенции за обезбедување постојат законски прописи, законски норми кои што треба да ги исполнува секоја од агенциите и на основа на тие норми да се издаваат дозволи, лиценци за работа и да тие така и на тој начин функционираат. Навистина постојат овде комисии кои што работат и во функција на надзор на овие агенции за обезбедување. И секој еден кој што ќе направи било каква злоупотреба од агенција за обезбедување или од друга релевантна структура која што треба да биде контролирана од страна на Министерството за внатрешни работи, а покажува
а настапување спротивно од законот најстрого ќе биде санкционирано. Се со цел и во овој дел граѓаните да имаат доверба во секоја една институција која што екзистира во Република Македонија.